Да, благодарам за поканата. За да не изгледа како плачење или освестување после 10 години соучесничество со некого, напротив, како опозицијска партија во изминатите 9 години, јасно можеме да кажеме дека одговорот на вашето прашање е не. Ниту ќе бидат фер, ниту ќе бидат демократски, а ќе бидат онолку кредибилни, колку што пржинските подписници и меѓународната заедница ќе сакаат да си ја смират совест. Тоа е прва работа. Второ, ако сакаме да имаме битна, да речеме, суштинска конференција, ние мораме да знаеме зошто ни се потребни фер и демократски избори, по нас за да ја консолидираме државата и да ја средиме државата. А зошто е тоа невозможно? Затоа што ако власта е недемократска, вие не можете да ја рушите со демократски средства. Тука завршува основната приказна. Натаму, денеска имаме широка техничка, како сакате наречете, влада, во која и СДСМ, и ВМРО, ДПМН, и ДУИ учествуваат внатре во едно исто министерство. Много е битно ова. Во истото тоа министерство се издаваат лични карти. Овие фантоми кои што ги ноѓаме на избирачките списоци, да ве просветлам, имаме ситуации во Куманово, во Прилеп, нови ситуации кои ние ги ноѓаме. И што се сакате да кажуваме дека ќе бидат фери демократски избори? Е, тоа е проблемот на функционирањето на институциите. Ако ние треба во невладена организација со кредибилитет, кој има поголем кредибилитет од институции, тогаш изборите се завршени, пред да почнат. И сега можеме тука да се лажеме и да си кажуваме убави зборови, да се јачаме пред избори и така натаму. Не, тоа е тоа. Затоа би укажал на тоа дека после овие избори ние ќе имаме продолжување на кризата во друга форма. Ќе има освежени институции, може би со нови ликови и слично, но проблемите ќе останат исти. И заради тоа во оваа изборна кампања ќе се среќаваме со прашања кои што комплетно не се поврзани со изворот на кризата. Значи, извор на кризата не е ниту национализам, не е ниту употреба на јазик, не е ниту, не знам, стратешко определба на мнозинството партии, не. Извор на кризата е нефункционирањето на институциите, немање владење право и кражба на јавни пари. И тие се лоцирани во извор на таквата ситуација е власт, односно владата што ја предводела оваа држава со сите нејзини коалициони партнери внатре, вклучително до овој момент. Без тоа, ние можеме натаму само да зборуваме за фарсични ситуации, да си кажуваме утешни зборови, после кои институциите повторно ќе се посветуваат на небитни прашања, или, поточно речено, ќе имаме избирачки список за кој сите ќе велат дека е прочистен, а секој дневно ќе ноѓате нови и нови фантоми. Ќе имате Државна изборна комисија, која е избрана со одлука по закон, со спонзорство на меѓународна заедница, од 6 експерти, и 5 представници, извинувам, 3 експерти и 6 представници на политички партии кои едни со други имаат сосема различни критериуми. За експертите важат критериуми да бидат, не знам, што сакаат, значи може да бидат социолози, може да бидат слично, партиски мора да бидат пример правници. Тоа е нееднакво во составот на самата Државна изборна комисија. Ја го дадам како илустрација. И сега ние сакаме да кажуваме тука дека ќе имаме функционални институции, дека ќе имаме добри избори. Не, од самиот почеток тој процес е оштетен. Затоа ќе ве поштедам од патетики. Значи ќе повторам само дека ниту изборите ќе бидат фер, ниту ќе бидат демократски. На самиот начин на кој што се утврдени по согласно августовскиот договор на пржинските подписници, констатирано е дека тие се де факто признати уште пред да се одржат. Па ако е така, јас би ги замолил сега сите тие и нивните деривати, партнери и како сакате, да си ги напишат посакуваните резултати, да ги депонираат во ДИК, верувам дека нема да има поголемо одстапување од 1%. Благодарам.